Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Да не заборавиме дека на обштините, кога ќе им се дадат нови надлежности, со тоа треба да им се дадат и приходи. Значи, за да ги реализираат надлежностите, мора да имаат приходи. Значи, да не го заборавиме ова, зошто го спомнувам. Во 2013, значи повторно Државниот завод за ревизија, утврдува дека градот Скопје, тогаш своевремено, на Ѓорче и на Гази Баба во договорите им има одобрено на приватниот партнер да се одбие 60% од надоместокот за уредување на градешно земјиште. Не можете вие, значи на обштината, тоа е и основен приход, не можете тоа да го ставите во договор и да ја лишите од тој приход, кога тој приход е наменски. Да. Значи, ова го поврзувам и со гледач, со слушателот, што рече обштините имаат приходи. Не, обштините имаат можност за користење на приходи. Значи, да си наплаќаат данок на имот, да ги зголемат наплатите на комуналните такси. Ред други можности има што се уште не ги користат. Потоа, да се надоврзам на Шилегов. Спомна, точно е тоа дека се автопатите, патиштата, јавните приватни партнерства во тој пример се неисплатливи. Во 2010 година вие имате Унгарија става мораториум на јавни приватни партнерства. Токму затоа, затоа што виделе дека име неуспешно јавно приватно партнерство со автопатите. Не можете да мерите економска исплатливост тука. Па имав би ние таков пример со автопатите. Имаше консултантска фирма мереа фреквенции и фактички испадна дека не се заинтересирани приватни фирми да оградат автопатот, например, Штип, така е. Скопје, да. Затоа што ќе требаше патарините да бидат 500 денари така е. По патарина. Да. И тоа што уште нешто што ми беше на памет. Значи, дајте прво да научиме да одиме, па потоа да трчаме, што се вика. Ако веќе се одлучат за јавно-приватно партнерство, дајте да почнеме прво со мали проекти. Еве, имаме еден успешен пример, Обштина Чаир се со јавното осветлување. Зошто викам успешен? Имаат заштеда на потрошувачка на електрична енергија, имаат зголемени приходи, може да ги наменат за друга работа и одржувањето е најважно за јавното осветлување како што треба. Значи, го одржуваат јавното осветлување, граѓаните гледаат придобивка. Тоа го пропуштив на почетокот, сакав да го кажам. Јавната анкета, Обштина Чаир е единствена обштина која што спровела јавна анкета за да ги прашаат граѓаните, со тоа што нели им го објасниле целиот процес, дали сакаат јавното осветлување да биде на тој начин како што е направено. И на вистина, и државниот, ќе видите во извештајот Државниот завод за ревизија, само таму нема забелешки. Интересен момент, судска палата дури во Барселона изградена со приватни пари. Да. А ова со ВМРО, имам коментар, не е ЈПП, тоа е ПП партнерство, партиско-приватно партнерство. Со инвестирање. Или приватно, да. Знаете што, јавно-приватно... Не, партиите се невладени организации или сдруженија, граѓани, не се они држава. Значи, јавно-приватно партнерство... Они се прават дека се држава, ама не се држава. Повелете да завршуваме. Од колегите, градоначалници, општо добро, добро, малко, може би, ја не се одведна формулација, али се разбираме. Значи, каде што имаме јавни услуги, кои се во исклучива надлежност на централната или локалната власт. Или се на некој начин монополна. Тука се реализира јавно-приватно партнерство, затоа што, еве да речем, водоснабдувањето од веки векова знаеме дека државата го прави тоа, односно обштината преку своите јавни предпријатија. И сега, доколку тоа го довериме на приватен партнер, значи имаме јавна услуга што до сега е на некој начин монопол и ексклузивно право на јавниот партнер. А кај ВМРО зградата е со инвестирање. Да. Јас имам плац, веканам да. Градата дека, дајте ми мене 30%, вака, и проектот е расширен малку. А сега добро, деталите не и само не е, сакам да направам паралела дека не е јавно приватно партнерство класично. Да. Така да да не е јавна услуга. Завршите поен. Градоначалниците. Ниеден градоначалник не може да потпише договор доколку советот на општината не донесе одлука за избор на приватен партнер.
Значи, советот носи одлука за започнување на постапка. Да, многу од тие совети обични приврзаци беа до сега. Да, добро, како, како и парламентот многу навратика. Да, да, ако се од иста партија се гласачка машина. У сите наврати, веројатно. А судската палата, само една паралела направиме на кратко. Да, интересно. Комплекс на судски згради во Барселона по пат на јавно-приватно партнерство. Приватни гради, ама не суди, да. Е, така, баш така. Приватникот ги гради, ама не суди. Судењето си останува на државата. Меѓутоа, приватникот е вклучен во одржување, хигиена или се едно што е логистика на тие згради. И нема, нема клаузула да не го чепкат судовите затоа што ги... Не. Добро, да. Добро, тоа се други пикантири, не знам. Тоа не се ставаат такви клаузули, може би усмено се договора. И, например, му се даваат комерцијални објекти во приземјето, дуќани, банки, пошти, кај што може да ги издава ресторани, кафетири. И во стадиони може спортска сала. Може спортска сала. И сега само да направаме да се префрламе судството на здравството. Тоа функционира здравството, особено во образованието. По овој модел на судски, комплексот на судски згради во Барселона. Значи, во Велика Британија тоа е со межер почнува и понатаму се развива, затоа што јавниот сектор премногу се задолжувал, кредити земал и тоа ги оптеретувало буџетите на јавниот сектор. И тогаш почнува со јавно-приватно партнерство, како англичани секогаш наоѓаат некој свој назив, малку да се разликува од оној континенталниот концесиски модел. Таму здравството, образованието, градинките, дури и затворите, по пат на јавно-приватно партнерство, може да се реализират. Меѓутоа, здравствената услуга не ја дава приватникот, туку се останува на јавно. Мораме одрежија да завршуваме. Тамара, една реченица. Добра, јас на крај малку да се нашалам на тие дни, пошто сме во регионална мрежа за мониторирање на јавни финансии и при едно предавање бивши вработен во Европска инвестициона банка, што е практично и промотор на јавните приватни партнерства, вели, ако сте добар јавен сектор, нема да ви треба јавно-приватно партнерство, а ако сте па лош, стојте на страна од јавните приватни партнерства. Јавното приватно партнерство може да биде добро, и треба да биде добро, да. Ми тоа ако се внимава во процедурите и ако се уклучат повеќе чинители и да има континуиран надзор. Да. С тоа што секојаш, да, приватниот сектор е подобар менеджер со парите, но и една друга работа, тогаш јавните предпријатија нема толку да се задолжуваат лесно и нема да има толку вработени. Да. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.